Над 6 милиони денари се предвидени да се потрошат за следната учебна година за превоз на учениците од Средното општинско училиште Љупчо Сантов и основните училишта во општина Кочани. Деновиве Средношколскиот центар го објави огласот за јавна набавка, со која треба да се направи избор на фирмата што ќе го врши бесплатниот превоз на учениците. Постапката ќе трае до 15 август, кога и ќе се изврши јавното отворање на пристигнатите понуди. Со распишаниот тендер треба да се обезбеди превоз за околу 300 ученици, од кои еден дел ќе користат бесплатен градски превоз, затоа што живеат на оддалеченост поголема од 2,5 километри од училиштето. Другите се од населените места во општина Кочани, како и од соседните општини Зрновци, Чешиново Облешево, Виница и Штип. Според информациите од Одделението за јавни дејности на општина Кочани, поради обемноста на постапката и бројот на учениците кои што треба да бидат опфатени со превозот, се објавуваат две различни тендерски постапки, од кои едната се однесува на Средното училиште Гошо Викентиев, а другата на Средното училиште Љупчо Сантов и основните училишта заедно. Пред десетина дена и Средното општинско училиште Гошо Викентиев го објави тендерот за избор на превозник, што треба да обезбеди бесплатен превоз за околу 600 ученици.